По четири месечни градежни изведувачки работи деновиве заврши изградбата на новиот мост пропуск на регионален пат Р2342 на влезот кај село Соколарце во близина на млечната индустрија Осогово Милк. Изградбата на овој мост е дел од програмата на Европската Унија за санација на штетите од поплавите, финансирана од Европската Унија и спроведена од страна на UNDP во соработка со локалната власт. Вкупната вредност за изградба на овој мост е околу 150.000 евра, во должина од 13 метри. Фирма изведувач која ги вршеше работите е Жикол од Струмица. Изградбата на овој мост е од особено значење за жителите на село Соколарци, како и за околните населени места од нашата општина. Со изградба на овој мост ќе се реши еден долгогодишен проблем на жителите од ова населено место, бидејќи и при најмали врнежи, овој пропуст немаше капацитет за да ја апсорбира надојдената вода и доаѓаше до негово излевање, кое го отежнуваше движењето на сообраќајот по него, изјави градоначалникот Костадин Личков. Паралелно со изградбата на новиот мост во село Соколарци, се работеше и на проширување и уредување на улицата на самиот влез, која е дел од регионалниот пат Р2342. Извршено е поврзување и асфалтирање на улица во должина од околу 300 метри. Со изградбата на мостот и асфалтирањето на улицата, по која досега сообраќајот се одвиваше отежнато, ќе биде решен еден од најзначајните проблеми за жителите на село Соколарци. Со изградбата на овие два клучни проекти, влезот на село Соколарци ќе добие комплетно нов лик.